Да се заблагодарам за поканата и сакам да го искажам моето задоволство и да ја поздравам одлуката на синдикатот на МНАФ, која што денеска информира јавноста за тоа што во овој момент ти одлучија дека овој штрек ќе биде запрен и нема да се реализира, токму поради тоа што нивните причини тие ги изнесува, но во предходните неколку дена имавме и интензивна комуникација и можам да истакнам дека навистина отворено и конкретно директно разговаравме на сите прашања кои што ги побара да дискутираме. И јас сум убеден дека преку една заедничка комуникација и координација и досега, но и во идниот период, преку директни комуникации, ќе дојдеме до сите отворени прашања и до една подобра институција која што ќе го покачи она скалило и капацитетност на МНАФ. Она која што сакам да го истакам, дека таа институција е вителна институција на државата и таа го чува суверенитетот на македонското небо, во делот на цивилното воздухоплоство. Таа институција е многу важна да функционира. Има држави во регионот и во светот кои што немаат своја навигација. Тие го предале на управување своето небо во цивилното воздухоплоство на други држави. Ние сме капацитетни, сме формирали институција, сме изградиле кадар и тој кадар, јас сум убеден дека е спремен, подготвен, како и досега, така и во иднина да се бори со предизвиците. Имајќи го предвид дека оваа година имаме највисоко ниво на превезени патници во сообраќајот. Вчера објавивме веќе првпат во историјата на независна Македонија имаме над 3 милиони патници превезени од нашите два аеродроми, што е успех пред се и на државата од една страна, од друга страна, контролорите на летање, на ТАФ операторите, за летање.